Развојот на радиодифузните технологии е клучен за обезбедување на квалитетен пренос на радио и телевизиските програми. Се одржа годишниот собир посветен на развојот на радиодифузната дејност. Радиото и понатаму останува значаен дел од современиот медиумски свет и покрај брзиот развој на интернетот и дигиталните платформи. Еден од најголемите предизвици со кои се соочува радиодифузниот сектор е дигитализацијата на радиото, но истовремено таа отвара нови можности за технолошки развој и напредок. Дигитализацијата на радиото останува за иднината. Ако го погледнеме аналогниот FM и покрај интернетот, тој и понатаму е жив, всушност е и поголем. Оваа година во Хрватска славиме 100 години на хрватското радио и секаде во светот радиото сѐ уште постои. Дигитализацијата е само чекор понатаму, кој нуди нови технолошки можности. Изградба и одржување на електронските комуникациски мрежи, обезбедување и пренос на радио и телевизиски програми, поврзување со радиодифузни системи во странство и контрола на квалитетот и покриеноста на радио и телевизиските сигнали на територијата на Македонија се клучни за нивна одржливост. Počela se održavati upravo ovdje u Skopju. Оваа конференција започна да се одржува токму тука во Македонија, започна како мал собир на ентузијасти, додека денес е прерасната во репрезентативна меѓународна конференција. Постојат многу предизвици во нашиот бизнис, но верувам дека со помош на новите технологии ќе успееме да ги поминеме тие предизвици. Традиционалната меѓународна конференција се одржува со една цел: да поттикне стручна дискусија за улогата, значењето и предизвиците на јавните радиодифузни сервиси во современиот медиумски систем.